Мило ми е да пренесам едни искрени топли поздрави од Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ, кои што денеска се во посета на Заводот за рехабилитација Бања Банско. Ние, како секоја година, традиционално организираме вакви акции, ги посетуваме штитениците на домот и оваа година нашата активност е да се радуваме сите заедно. Доаѓаат празници, божиќни и новогодишни празници, и овие штитеници да знаат дека се дел од нас, дел од нашата општина, дека живееме сите заедно и заедно да ги славиме празниците. Како минатата година и оваа година, една наша членка на Унија на ВМРО-ДПМНЕ, која што е во Швајцарија, Базел, работи и живее, по нејзина иницијатива ја организиравме оваа активност и сакавме да ги изненадиме и да ги поздравиме штитениците на домот. Мило ни е дека имаме вакви хумани жени кои што во срцето ја носат нашата земја, го носат нашиот град и сакаат да донираат за тие на кои што им е најмногу потребно. И благодарам на директорката, на целиот персонал кои што ни се радуваат кога ќе дојдеме, не пречекуваат топло и ни приредуваат прекрасна прослава и забава. Драго ќе ми биде да ги поздравам жените во градот Базел, што се сите активни за тоа што го правиме за нашите деца во Македонија и дека мислиме за Македонија, за нашето позадина, што ние сме тамо, али срцата наши секпат во Македонија. Ги поздравувам Зорица Апостолова, Љубица Танева, Вања Гелева од Штип, Татјана Апостолова од Штип, им се заблагодарувам на сите и секогаш така да се собереме сите заедно. Како директор во јавна установа Завод за заштита и рехабилитација Бања Банско, сакам да изразам голема благодарност за едно големо срце, и тоа веќе како меѓународно срце може да кажам, за тоа што ова срце се проширува. Значи, не е овај прв пат, тоа е повеќе пати оваа акција од Унијата на жени од ВМРО-ДПМНЕ, но секако сакам да заблагодарам уште пат на Бети, на цела Унија на жени, за тоа што многу ми е пријатно како директор во јавна установа, дека знам дека и покрај тоа дека тука има многу хумани луѓе во Македонија, има и надвор некои во диаспора што мисли на нашите корисници, што ни помагаат секоја година, што се сеќаваат баш и за овие празници прекрасни, а и не само за празници, секогаш сме во контакт ние заедно и знам дека има некој што мисли и цела 365 дена во година. Јас воедно сакам, освен тоа што заблагодарам за денешна посета, да на сите да им честитам и новогодишни и божични празници и за сите да им биде најубаво и да бидеме такви насмеени како што сме денеска тука.